Zdravo, moji učenici. Deneska den, vtornik. Значи, учиме нови наставни содржини и тоа по предметите македонски јазик, математика, ликовно образование и музичко образование. По македонски ќе учиме една нова буква, по математика ќе учиме нешто што е слично на тоа што го учевме вчера, додека по ликовно ќе се запознаеме нешто што е поврзано со математика, но е нешто ново за вас. А за часот по музичко ќе ви дадам избор сами да направите кои детски песнички од детски фестивали ќе ги одберете вие. За часот по македонски јазик ќе ви биде потребна тетрадката без линии, тетрадката по тесни и широки, математика учебник број 3 страна 23. И за ликовно еден обичен бел лист или лист од тетрадка, боички или може лакот на мама. Повеќе лакови на мама може да иземете за овие вежбички што ќе ви ги дадам после. Но тоа нека биде тајна. Стартуваме. Ајде да видиме сега. Што гледаме на овие слики? На првата слика, што гледаме? Гледаме кебе, така? Еве го кебето. На оваа слика гледаме ќупче, полно со злато. Значи, ова е ќуп. А ова, што се прави ајвар на него? Ќумбет. Можеме ли сега да забележиме за која буква станува збор? Која буква ќе учиме денеска? Кебе, ќуп, ќумбет, керамиди и кебапи, кебапчиња. Денеска ја учиме буквата Ќ. Ќ, кебе, Ќ, ќуп, Ќ, ќумбет, Ќ, керамиди, Ќ, кебап. Еве сега тесто, ќе ви прикажам како се пишува Ќ. Значи, таа е сестра близначка на К, иста е како К, само различното е што К има од озгора едно рокче што лебди вака над неа. Значи, една права исправена линија, една коса, уште една коса на спротивната страна и веќе откако ќе добиеме буквата К, врз неа се става едно рокче и таа веќе не е К, туку е Ќ. И малата и големата буква Ќ се пишуваат на ист начин. Како што беа К, само со рокче станува Ќ. Евеа големата Ќ и малата Ќ. Како правилно се пишува во тетрадката буквата Ќ? Еве, права исправена линија, коса, уште една коса и еве го рокчето. Секогаш се почнува од озгора кон надолу, па пак од озгора кон средината на правата исправена и се продолжува кон надолу и потоа се враќаме пак од озгора кон надолу го пишуваме, значи, рокчето или цртичката што е над буквата Ќ. Каде ја има буквата Ќ? Цвеке. Дали во зборот цвеке се слуша буквата или гласот Ќ? Да. Во право си. Цвеке. Во зајче? Пак си во право, не се слуша. Кокошка. И овде не се слуша, во право си. А ова што е? Вреќа. Дали ја слушаме буквата Ќ? Вреќа. Така е. Вреќа. Ја имаме буквата Ќ. А сега да погодуваме каде е буквата Ќ во зборовите и дали воопшто ја има. Ајде да видиме. Што е ова на сликата? Јас многу сакам како салата да го јадам. А може и како сготвен ручек? Ова се вика... Спанак
I ovde go ima glasot k. Kade? Spanak. Znači, zborot spanak završuva na glasot k i se naođa na krajot. Kuća. Da li ja slušame bukvata k? Kuća. Točno. Kade? Pak si vo pravo, vo sredina. Фармерки, јас ви кажав и вчера дека во зборот фармерки ја немаме буквата К, тоа е всушност буквата К, ама ја слушаме понекогаш како да е К. Фармерки се пишува со К и тоа е всушност буквата К. И покрај тоа што ние ја слушаме К, да запомтите дека во зборот фармерки ја нема буквата К. Ова е што? Ја има ли ќе? Каде? Така. Свеќа ја има буквата Ќ и тоа во средина, во право си. Кревет? Пак си во право, овде не се слуша гласот Ќ или буквата Ќ. И куче? Пак не се слуша, така, значи, гласот К го одредивме во три зборови. И знаеш која е твојата следна задача? Моделирање на буквата К, цртање на предмети во кои што се слуша гласот К и да ги подцртате со цртички, значи каде се наоѓа К, еве како овде што е во примерите, дали на почеток, дали во средина, дали на крај. Ке ја завршите и вежбата во учебникот и на крајот ке извежбате по една страна од буквата, ке во тетрадката потесни и широки. И знам дека ова ке ви одземе малку повеќе време, ке направите пауза од неколку минути. Може да направите некои вежби гимнастички за растегнување и потоа ќе продолжиме со математика. Ова истото од вчера е? Што го учевме? Не, не сум грешка. Значи тоа што го учевме вчера е поврзано со ова што ќе го учиме денеска. Вчера учевме за половина од фигура. Значи, овие колачиња беа половина чоколадни, половина бели, мафината беше поделена на два еднакви дела, пицата исто така и јаболката исто така. Значи, понекогаш некои предмети ги делиме на два еднакви дела. Некои од тие предмети што ги делиме на два еднакви дела може да бидат исти и од левата и од десната страна, а некои може да не бидат исти. Сега ќе ви разјасни што ви зборувам. Еве погледнете оваа буба Мара. И сега таа буба Мара има едно рокче, уште едно рокче напред, па има едно око од едната страна, едно од другата страна. Една точка на средина, една од лево, една од десно. Уште едно од лево, уште едно од десно. Уште едно од лево, уште една од десно. Од левата страна три ноджиња, од десната страна три ноджиња. Ако оваа буба Мара ја поделиме на два дела, таа е еднаква и од левата и од десната страна. Замислете дека ова е на еден лист. И ако овој лист го преклопиме на средината каде што е оваа сина линија, овие точки ќе се совпаѓаат, ќе се преклопуваат. Еве и оваа пеперутка. Ја гледате оваа линија онде? Значи пеперутката, ако ја преклопиме по оваа линија, левата и десната страна се сосема идентични или исти и тие ќе се преклопат. Кога имаме вакви фигури на кои што левата и десната страна се сосема исти, идентични и се преклопуваат, тогаш станува збор за симетрични
фигури. Денеска учиме значи за симетрија. Симетрија значи исто од лево и од десно. Кога еден предмет, како вчера што ги делевме на половина, го делиме предметот на половина и тоа е ист од левата и од десната страна, тогаш велиме дека тоа е симетричен. Јас сега ќе ја вратам предходната слика и ќе видиме овде пицата каде што е пресечена на два еднакви дела, дали таа е симетрична. Ајде да видиме, дали има ист број на парченца од левата страна и од десната. Од оваа има едно црвено парче, меѓутоа од другата нема. И покрај тоа што пицата е поделена на два еднакви дела, левата страна и десната страна не се сосема исти. И ќе кажеме дека тие не се симетрични. Значи, кога левата и десната страна немаат преклопување, значи не се совпаѓаат, тогаш немаме симетрија. Значи, пицата е поделена на два еднакви дела. Меѓутоа, тие два дела не се симетрични. За разлика од нив, бубамарата и пеперутката, ако ги преклопиме по оваа линија, левата и десната страна ќе се совпаднат. И сега, на соследниот слайд, ќе ти биде уште појасно. Е, сега да видиме. Еве ги фигурите од вчера што ги учевме. Еве го кругот и тоа е поделен на два еднакви дела. Ако го преклопиме кругот вака, според оваа линија, овој дел од левата страна ќе се поклопи со десната страна. Исто и со триаголникот. Ова парченце триаголник, значи, ќе се преклопи и ќе се совпадне со ова парченце од триаголникот. А дали ова вака, ако го свиткаме, ќе се преклопи? Што мислите? Јас мислам дека нема да се преклопи, затоа што овој крај ќе штрчи и нема да бидат идентични. Значи, ова нема да биде подеднакво преклопено. Ама ако се преклопи вака правоаголникот, левата и десната страна ќе бидат идентични. И ова исто така, ако го преклопиме според оваа линија, ќе дојде исто од левата и од десната страна, ќе се преклопат. Еве уште фигури. И сега ќе видиме како можеме овие фигури да ги преклопуваме. Што мислите оваа пеперутка? Ако ја преклопам вака според вертикалната линија, еве ќе сите. Ова фигуричка што личи на цвет некој, ако ја преклопам, значи ќе дојде идентично и од левата и од десната страна и таа ќе се преклопи. Оваа пеперутка исто така ќе се преклопи. И ѕвездичката ќе се преклопи. И оваа фигура ќе се совпадне, левата и десната страна. И кругот ќе се совпадне и срцето. Меѓутоа, кај овие фигури, кај некој од овие фигури, можеме да го свиткаме листот и на другата страна. Еве вака, например. Кај оваа фигура, и вака, ако го свиткаме листот, значи ако го преклопиме вака, пак ќе се преклопи фигурата, т.е. горниот и долниот дел ќе се преклопат. Дали кај пеперугата, ако ставиме една линија овде, и ако го свиткаме така листот, горниот и долниот дел ќе се преклопат, дали ќе бидат исти? Па нема да бидат исти, затоа што овие крилца се по-широки од долните. Дали оваа ѕвезда ќе биде идентична? Нема да биде идентична ако ја преклопиме вака. Дали оваа фигура, ако ја свиткаме вака и ако ја преклопиме, ќе биде симетрична? Па нема да биде. Додека кругот, ако го пресвиткаме вака, значи по оваа линија, и горниот и долниот дел ќе се совпаднат. На срцето, ако му ставиме вака една линија, дали ќе биде горниот и долниот дел ист? Значи нема да биде. Оваа фигура, што личи на цвет и кругот, има колку опции? Две за пресвиткување, а може и повеќе. Овие линии плави
што сум ги одбележала овде за да ви биде појасно, се линиите што се на средината на фигурата, што ја делат фигурата на половина, и тие се нарекуваат оска на симетрија. Значи, таа линија се нарекува оска на симетрија. Оска значи линија. Оска на симетрија е онаа линија што ја пуштаме на пола од фигурата и ја дели фигурата на два еднакви дела и се преклопуваат левата и десната страна или горната и долната страна. Сега почнува да те станува јасно, но сега ќе ти биде уште појасна. Еве ги, истите фигури од минатиот час и да видиме сега дали се тие симетрични. За кругот рековме дека е симетричен. Овој трапез исто така ќе биде симетричен. И елипсата исто така. И правоаголникот, и кршчето, и сите овие тука што се дадени, значи половини фигури, средината е нивната оска на симетрија. А сега да видиме овде. Значи, овде имаме 4 стрелки на сите различни правци, значи на лево, десно и горе, доле. Дали ова, ако го преклопиме, ако му ставиме вака оска на симетрија, ако го преклопиме, ќе се совпадне горниот и долниот дел и левиот и десниот? Па да, ќе се совпадне. А дали ова ќе се совпадне? Ако го пресвиткаме, еве да му пуштиме тука вака една линија, да го свиткаме, замислете си дека ова е парченце што го имате во рака, и да го свиткате, дали ќе се преклопи? Нема. А дали ова ќе се преклопи, ќе се совпадне левата и десната страна? Секако дека ќе се совпадне. А дали ова ќе се совпадне, ако му ставиме вака една линија, една оска на симетрија? Значи, нема да се совпадне, бидејќи овој крај е подолг од овој крај. Ниту вака, ако го пресвиткаме листот, нема да се совпадне, затоа што ова е права линија, а ова е крива линија. Значи, оваа фигура нема да има оска на симетрија. Звездата, рековме, ако ставиме вертикална оска, таа ќе се преклопува и е симетрична. А оваа стрелка, вака, ако ставиме оска на симетрија и ја преклопиме, дали ќе биде симетрична? Или вертикална, вака исправена, ако ставиме? Значи, нема да биде симетрична. Што откривме? Дека од левата страна фигурите се симетрични и имаат оски на симетрија, а овие фигури се несиметрични или асиметрични и немаат оски на симетрија. Значи, левата и десната страна не се исти и не се совпаѓаат, или горната и долната страна. Ајде да повежбаме уште. Еве бубамарата и рековме дека таа е симетрична. Што мислите? Дали оваа куќа, вака, ако ставиме една оска на симетрија, ќе биде еднаква и од левата, и од десната страна? Имаме прозор од левата, прозор од десната. Имаме исто кјоша од левата, исто кјоша од десната. Исто дворче од левата и од десната. Вратата е исто со едно прозорче од лева, едно од десно и горе едно прозорче. Така оваа куќа е симетрична. Штом се исти левата и десната страна, ова е симетрично. Дали птицата е симетрична вака или вака? Значи, не, нема совпаѓање. Дали оваа мува е симетрична ако ставиме вака една линија? Крилце од лево, крилце од десно. Ноже горно од лево, ноже долно од лево и од десно исто. Рокчиња од лево, од десно и мувата е, значи, симетрична. За пеперугата веќе кажавме, оваа пеперутка има исти фигури и од левата, и од десната страна. И таа е симетрична. А овој лав дали е симетричен? Што мислите? Вака како што е нацртан. Не е симетричен. А овој октопот?
Да, значи има исти пипци и од левата, и од десната страна и тие ќе се преклопат. А елката? Што мислите вака ако ставиме една оскана симетрија и да ги преклопиме левата и десната страна, дали ќе има оскана симетрија всушност? Дали е симетрична елката? Секако дека е. Делфинот? Не, во право си. А овој чичко? Вака ако му ставиме една оскана симетрија, дали левата и десната страна се еднакви? Исто уво од левата од десната, косичка иста, окце лево, окце десно, уста насмејана и тој е симетричен. А овој автомобил? Вака ако ставиме, ќе се преклопи? Или вака? Нема. Оваа шатка? И таа нема. Еве, значи сега ти е јасно, неколку цртежи од симетрични форми, еве, например, овие ножички, еве им и е оската на симетрија, и ако го преклопиме листот, значи горниот и долниот дел, овој дел и овој ќе се совпаднат, и овој дел и овој ќе се совпадне. Меѓутоа, не се сите ножички симетрични, имаме и асиметрични ножички, каде што едниот дел е поголем од другиот. А овде и левата, т.е. горната и долната страна се со еднакви отвори. Еве крушата. Симетрична круша. Значи, како од лево, така и од десно. И оваа круша е со една оскана симетрија. Еве го и овој клон. Значи, иста вегичка од лево, од десно. Опце и треба да се добои за да биде еднакво од двете страни. Е, сега ти ќе се обидеш во твојата тетрадка да ги доцрташ овие две слики. Дрво со 4 јаболки од едната страна, значи треба да го продолжиш дрвото од неговата десна страна и да му ги распоредиш јаболките и стеблото секако што треба за да биде симетрично. И бидејќи ни се наближува Великден, една великденска кошничка ќе се обидеш да нацрташ, не мора да е иста, може и поедноставна да биде, меѓутоа, ова нека ти биде оската на симетрија и само да ја нацрташ во твојата тетрадка, значи да биде еднаква. Квадратчињата во тетрадката ќе ти помогнат за тоа да ти биде еднакво и од левата и од десната страна или горната и долната страна, како што се ножичките. Ова е горна, ова е долна страна. Кај крушката еве лева и десна страна. И вие така ќе треба да ги да се обидете да ги нацртате, значи сами овие цртежи. Сега ќе ви покажам уште неколку сликички, еве некои букви можат да бидат симетрични, ова смајли е симетрично и овој четириаголник е исто така симетричен. Овој лист, ако му ставиме вака оскана симетрија, ќе биде симетричен. А овој воз, дали е симетричен? Не е симетричен, така, затоа што не му се исти левата и десната страна и горната и долната страна. Ова девојче, дали е симетрично? Не е симетрично, затоа што тука има едно праменче од косата и едната рака е крената. А ова? Е, на прв поглед ќе речете дека е симетрично, но не е. Што ја нарушува симетријата овде во оваа слика? Ајде размислете. Еве а машничката. Ако машничката е на средината на фустанчето, и ќе беше тогаш симетрично. Меѓутоа сега е само на едната страна оваа машничка и затоа ако ставиме вака една линија, од левата страна ќе имаме машничка на фустанчето, а од десната ќе немаме. Значи треба да внимаваме на сите детали, кога ја одредуваме симетријата. Овие кукички ќе ти помогнат сам да согледаш што е симетрично, а што не е симетрично. Сите кукички ќе ги делиш на два дела и ќе видиш дали левата страна и десната се исти.
Еве, во овој случај, под А кукичката, првата кукичка е симетрична, меѓутоа под Б не е симетрична, затоа што од левата страна имаме прозорец и врата, а тука имаме само прозорец. Еве, ќе ти помогнам уште со овие две. Вака, ако ставиме оска на симетрија, секој елемент од левата страна го има и од десната страна. Значи, третата куќа е симетрична. Ајде да видиме четвртата. Дали ќе биде симетрична? Оваа куќа нема да биде симетрична, затоа што има овде една квака, што овде ја нема. Ама еве и во првата слика истото тоа ќе се случи. Значи, кваката на вратата ја прави всушност несиметрична оваа куќа. Еве, за малку и јас ке грешев. Значи, секој детал треба да се види. А натаму ќе продолжиш сам да ги разгледуваш кукичките и да одредиш која од нив е симетрична, а која не. Сега мислам дека веќе си сигурен во тоа што е симетрично, а што не. Значи, еве, кога ја делиме кукичката вака на пола, оваа страна и оваа се разликуваат само што на левата имаме квака, а на десната немаме. Еве, исто е и со првата сликичка случајот. А овде во третата имаме и од левата и од десната квака, па затоа велиме дека оваа куќа е симетрична. Натаму ќе продолжиш сам да ги разгледаш сликичките, значи ќе го застанеш видеото, ќе ги изанализираш добро и ќе одлучиш кои се симетрични, а кои не. Немој да ги црташ, само ги разгледај. Ова се некои слики што би ги правеле доколку бевме во училиште. Еве, од капачиња од шише е направено симетрична пеперутка, а моливот е оската на симетрија. Значи, го ставаме моливот и ставаме едно капаче од лево, едно од десно. Па сега малку подолу едно од лево, малку подолу едно од десно. Како го спуштаме од левата страна, така и од десната. Едно навнатре и уште едно навнатре. Па сега на надвор и се така, значи растојанието да биде еднакво. Тука многу убаво е прикажано, значи како со помош на молив учениците можат да направат симетрични форми. Еве, и тука ова е лист што требаше во училиште да го изработиме. А сега ќе ги завршиш своите задачи во учебникот на страна 23. И ќе го продолжиме ова, ќе го поврзиме со часот по ликовно поврзан со симетрија. Ова значи е тетрадка на која што листот е превиткан на средина. Исто и ова е лист превиткан на средина. И сега, бидејќи темперните бојци, ти се во училиште. Земи неколку лакови на мама, а јас ќе се замолам да не ти се лути. И сега, што ќе направиш? Листот како што е преклопен, значи, каде што се преклопува, тоа е оската на симетрија. Ќе капнуваш по неколку капки од двете страни, само капки од лакот. Од двете страни, значи. И од левата, и од десната. Различни капки. И потоа, ќе ги свиткаш двата дела и ќе ги измазниш. Тоа ќе го видиш подобро на видеото што ќе ти го пратам, како учениците во училиште изработуваат монотипија и како добиваат симетрични фигури. И потоа, кога ќе го отвориш, листот ќе добиеш вакви симетрични, неправилни, но симетрични форми. Еве, како се отсликало од левата и од десната страна. И ова е супер пример за тоа како се прави симетрија. Откако ќе ја завршиш, значи задачата во учебникот по математика, ќе продолжиш, значи на овој линк, да го проследиш видеото на кое што учениците изработуваат во училиште монотипија, а потоа, за релаксација после успешно изработените задачи денешни, ќе си пуштиш музика на овој линк, што јас ќе го споделам,
во коментар на ова, под ова видео и ќе уживаш во слушање на детски песни од детски музички фестивали, како што е фестивалот Златно Славиќе, Поточиња и така натаму. И сега да повториме. Значи, денеска по македонски ја научивме буквата Ќ и како да ја препознаваме во зборови и да одредуваме нејзина позиција. А по математика научивме што е тоа симетрија и како да одредуваме оска на симетрија. И каде има симетрија и каде нема. А по ликовно, нешто што е поврзано со симетрија и се вика монотипија, тоа е техника во која што на еден преветкан лист на средината правиме, значи ставаме капки од некакви бои и со тоа што се преклопува вака ќе се измазни и се отсликува, значи неправилна фигура, меѓутоа симетрична. И музичко, уживај во твоите омилени песни. Ти посакувам убав ден и се гледаме утре.